Стадион. Емисија за вашата вистина. Па вака сега, за свирките во кафичите и во рестораните, мислам дека и веднаш да се пушти, и гледам дека веќе некои во кафичите почнаат да функционираат онака со амплакт музика. Да појасниме, тоа е музика само со гитара или со еден инструмент. Значи, може непречено да се работи, бидејќи музичарот е издвоен скрос од гостите, дури е многу на поголема дистанца за разлика од келнерот и за разлика може и некои други гости што ќе седат едни спроти други до маса, маса до маса, така кажено. Значи, за такви инвенти, такви свирки, значи, слободно може уште утре да почнат. Е, што се однесува до свадбите, до она играње орон или фаќање за рака, нели, тоа е нашиот менталитет, така едноставно ние се веселиме, така функционираме. Да, меѓутоа тоа не е ризик, еве што видовме, имаше многу нови кластери токму така, поради тие. Предлог од нас е да почне сета таа работа со 50 или со 100 луѓе најпрво. Мислам дека и луѓето се запознати и во Србија исто така почна. Значи најпрво почна со 50 или со 100, дозволија, значи тоа е една, така кажано, потесен круг на фамилијата. Да речеме, прв роден ден на детенце ќе бидат околу 30 луѓе. Тоа се најблиските, тука се знаа дали има некој заразен, дали некој, а и да бидам искрен, самите луѓе треба да си бидат свесни. Ако нешто не е во ред со здравјето, воопшто да не доваѓаат на тие родендени или на тие весели. Да, добро, друго е вака како зборуваме, друго е нели да се применува, дури меѓу последните препораки од Министерството за здравство со отварањето или со олабовањето на мерките, веќе рекоа дека секој треба сам да се грижи за собственото здравје. За сега некако апелите тешко се почитуваат. Вака имате ли некоја проценка за колку луѓе станува збореве, сите вие како музичари и сите други што се вклучени во тие манифестации, свадбарски, бизнес сектор, и дали имате некоја проценка паушална за колку големи суми или за колку суми станува збор? Па, за проценка на ние како музичари, некаде на ниво на Македонија, не знам, околу 2000 би можело тука да ја кажеме таа бројка. За заедно, значи, со фотографите, со кетеринг службите, со оние што украсуваат, со осветлуваат, тука е веќе многу голема бројката, а заедно со нивните фамилии, бидејќи има луѓе кои што само тоа го работат и само од тоа ги издржуваат фамилиите. Тука станува збор, мислам дека имаше една статија на социјалните мрежи дека станува збор за луѓе заедно фамилијарно фатени со околу 40.000 луѓе станува збор. Е, сега за околу финансиите, да кажам дека имаме направено една проценка, една просечна свадба од 300 гости, да знаете дека има обрат на пари околу 15 до 20 000 евра. Не, големите суми ги кажуваме, во евра ги кажуваме. Значи, што значи тоа? Значи, тука спаѓаат, значи, рестораните, музиката, фотографите, аранжерите на со цвекињата, сладкарите, значи тука имаме торти, потоа спаѓаат златарите, нели, мораме да невестата со злато, со бурми, потоа спаѓаат бутиците, сите оние најблиски. Треба се, да си купат гардероба, се облекуваат од глава до пети, така ли, се ново купуваат, потоа тука спаѓаат фризерниците. Значи, не само, значи, невестата, сите оние жени што доваѓаат како гостинки, нели, на свадбата, сите одат на фризер, се средуваат, така, значи, тоа е еден голем ланец. Стадион. Емисија за вашата вистина.